Цели 11 години владата што тогаш ја предводеше ВМРО-ДПМНЕ ја игнорираше нашата општина Струмица и нашите сограѓани. Тоа драстично се промени последниве 4 години, кога владата, предводена од СДСМ и Зоран Заев, во соработка со општината, вложува сериозно во капитални проекти за развој на Струмица и Струмичкиот регион. Започната е изградба на оваа убава детска градинка позади мене во касарната овде во Струмица. Објектот се гради на површина од близу 1500 квадратни метри, со приземје и кат и ќе располага со капацитет за над 300 дечиња. Истовремено, преадаптирани се општински простории во градинки во населените места Куклиш и Муртино за 86 дечиња, а во тек е доградба на градинката Клон 2 во паркот. Владата на Република Северна Македонија обезбедува средства за изградба на нова мултифункционална сала во Основното општинско училиште Никола Вапцаров. Учениците од ова училиште во салата изградена по најсовремени стандарди на површина од 1300 метри квадратни ќе имаат и имаат квалитетна настава по физичко, но и по здравствено образование. Најзначајниот капитален проект за општина Струмица, почитувани сограѓани, е изградбата на новиот болнички крак во општата болница, чија градба беше започната уште пред 33 години. Над 200.000 жители од Струмица и од регионот ќе добиваат поквалитетни здравствени услуги, а наскоро оваа болница ќе се приклучи и на гасоводната мрежа. Дека се грижиме за нашиот град и работиме на подобрување на квалитетот на животот на нашите сограѓани од овој регион, покажуваат уште многу други капитални проекти, како што се уредување на каналот Крушевска Република, вон урбаниот дел од улицата Климент Охридски до реката Таркајна, мостот на реката Турија меѓу населените места Просениково и Сарај, улицата со шеталиште во Градско Балдовци, реконструкција на патеката на Габровските водопади, изградба на канализациони мрежи во Велјуса, во Банско и многу други проекти и инвестиции кои значително го подобруваат квалитетот на животот на граѓаните на нашата Струмица. Почитувани мои сограѓани, со овие капитални инвестиции и проекти покажуваме и докажуваме дека Струмица со поддршка на владата навистина прераснува во развиен, во динамичен град кој се грижи за сите свои граѓани. Продолжуваме и понатаму да вложуваме во Струмица, да создаваме град со кој ќе се гордееме сите.